Кандидатот за градоначалник на Обштина Тетово од Демократската унија за интеграција Теутарифи го искористи празникот на жената 8. март да се сретне со своите членки и да проговори за улогата на жената во обштеството. Арифи посочи дека улогата на жената во обштеството е многу значајна. Ако добие мандат за градоначалник на Тетово, како што рече, ќе се труди да влијае на еманципацијата на жената за нејзино вклучување во политиката и обштественото живење на градот.